20 години МЦМС. Македонскиот центар за меѓународна соработка е основан на 14 декември 1993 година, со помош на домашни мировни и граѓански иницијативи, поддржани од Холандската меѓуцрковна помош и други агенции на Светскиот совет на црквите. Започнавме како организација чија главна цел беше да им помогне на оние кои имаа потреба. Израснавме во развојна организација, која денес е еден од столбовите на граѓанското општество во Македонија, па и во регионот. Во почетокот ги поставувавме темелите на граѓанскиот сектор. Денес поставуваме високи стандарди на работење. Три клучни елементи го прават МЦМС успешен: вредностите, луѓето и резултатите. Ние веруваме во партиципативност, транспарентност и одговорност, партнерство, толеранција, претприемништво, одржливост и во еднаквите можности. Во овие 20 години, вредностите ги преточувавме во кампањи и преку нив ги испраќавме пораките до граѓаните. Толеранцијата и различностите ги браневме преку „Еден до друг различни, а еднакви“ и „Цело е кога има се“. Испративме порака дека различностите се нашето богатство, нешто што не прави посебни и вредни. Заедно со други граѓански организации и порачавме на меѓународната јавност и институции „Кажи Македонија“, „Не ме фиромирај“, следуваа „Заедно за едно“, „Центарот е таму каде што си ти“. МЦМС верува во Македонија и во иднината тука. „Јас живеам овде“, беше пораката за нашата 10-годишнина. Тогаш ни рекоа, доколку на следниот јубилеј МЦМС сѐ уште постои и има што да прославува, тоа ќе е знак дека организацијата успеала. Денеска ја прославуваме 20-годишнината, достоинствено, со верба во нови идни јубилеи.